Добро вечер во првото издание од новата сезона на емисијата 360 степени од ново уреденото студио на телевизија Алсат. Проверивме како функционира Струшкиот затвор, кој стана познат по затворски туризам. Попладнето почнаа да се прибираат осудениците, кои наспроти слободата преку ден, тука доаѓаат да преспијат. Дали внатре сте ги виделе Саша Мијалков во камера? Меѓу конфискуваниот имот на Мијалков откривме станови под хипотека и дел од неизграден хотел проценет по пазарна вредност како да е готов. Јас се држев и се уште се држам и сметам дека е тоа правно исправно до тоа да го лоцирам и обезбедам имотот со кој се стекнал Сашо Мијалков. А вредноста на тој имот ќе ја покаже агенцијата кога ќе го процени. ЕУ за иницијативата на ВМРО ДПМН е за референдум. Any initiative which might constitute a backward step, hindering the country's path on the European integration path, really should be avoided. Победникот е воениот оркестар на Северна Македонија. Сторија за оркестарот што доби пофалби од германски Шпигел. Како припадници на воен оркестар сме почестени со таква објава. Темите се атрактивни, а и вие се надевам сте одморени и подготвени да не гледате, така што останете со 360 степени по рекламите. Прва реакција од Европската Унија за иницијативата на ВМРО ДПМН е за референдум против договорот за добрососедство со Бугарија. Евроамбасадорот Дейвид Гир вели, треба да се избегнува се што може да значи назадување или попречување на патот кон зачленување на земјата во ЕУ. Да ја слушнеме изворно пораката на амбасадорот Гир. Good neighbourly relations are an essential part of the accession process, and the European Union has said on a number of occasions that the implementation of the Treaty on Friendship with Bulgaria, as well as the Prespa Treaty, both of those need to be implemented in good faith by everyone. Any initiative which might constitute a backward step, hindering the country's path on the European integration path, really should be avoided. So let's focus on the key issue, which is the accession process itself. Ова е една од клучните сентенции на евроамбасадорот во разговорот со колегата Владимир Мирчевски. Малку подоцна во емисијата ќе ги слушнете и неговите одговори на прашањата за вметнувањето на бугарите во Уставот, што е неизвестно дали и кога би се случило, за скринингот што добива на динамика токму оваа недела за подкопаниот имидж на ЕУ во земја. Останете на Алсат. Вие сте со емисијата 360 степени на Алсат. Ова што помалку ќе го видите на екранот зад мене е сателитска снимка на Струга и Струшко. На запад од главното градско јадро опфатена е и населбата Теферич, во која е сместен затворот кој стана познат по затворски туризам. Повеќе вип личности, меѓу кои Сашо Мијалков и Јордан Камчев, ги сменија живеалиштата од Скопје во Охрид, за да можат казните да ги отслужуваат токму во Струшки Теферич, зашто затворот е од полуотворен тип и нуди полиберален режим за затворениците. Периодов многу се зборуваше за овој казнено поправен дом, а малку видовме како навистина функционира. Славица Филиповска престојуваше неколку дена на југозападот од државата, зашто поавтентично да ја донесе сторијата за популарниот затвор во Струга. Како Струга нема друга, а нема ни затвор како Струшкиот. Во населбата Теферич, на Прометна улица, сместен е казнено-поправниот дом од отворен вид, кој стана многу популарен во јавноста. Го нарекуваат затвор за елитата, центар на затворскиот туризам, а последното звучно име што се пријави да биде станар е екс-шефот на УБК, Сашо Мијалков, кој од 22 август овде веќе треба да ја издржува 3-годишната казна за случајот Империја. Казна овде отслужува уште еден осуденик за истиот случај, бизнисменот Орце Камчев. Пред нив, во Струшкиот затвор влезе и Зоран Милевски Кичеец, осуден во предметот рекет. Ги прашавме жителите во околните куќи дали ги виделе вип станарите на затворот. Сашо Мијалков, бизнисменот Орце Камчев,
Сте ги виделе, сте слушнале? Не сме ги виделе, али сме слушале. Да. А за тие има место кај да го служат затворот. А ја не знам, кој е таму, што е, не знам. Јас за тоа не знам, и не ги имам видени, не ги имам слушано. Сашо Мјалков Само сте преку... го виделе? Не. Имам слушано преку новини. Соседите се револтирани што воопшто во комшилукот имаат затвор, без разлика на профилот на затворениците. Дворот на Агим Абдулај е веднаш наспроти службениот влез на затворот. Стално тие кои ќе излезат ево вратата ни на тоа и овде имат исто полицајци имат. И од таму кои ќе избегат, овде и ќе излезат на патот. Со трчање и не може тие ни да ги фатат додека. Агим добро ги знае службениците и затворениците. Секој пат кој ќе имат некој проблем тие, имам ја директно овде во дворот мој, зашто тие кои ќе избегат од таму, не знаат од кај да бегат и ќе некој пат ќе влезет и во бавшата, некој пат ќе одат и по патот. Плюс тоа, паркингот овде, значи ме паркират во сред пат, кај сакат тие паркират и лево и десно, а плюс тоа, кој ќе име големо џубре тука и не го креват, значи го палят џубрето во самиот двор. И овде не се живеат. Дворот на Селами Фазлиу пак граничи со задниот дел на затворот. Иако е иселеник во Америка, кога е во родниот крај, сведочи за нередот. Од таму иде ваму и после излеза таму. Многу се излезат од надвор, после идет овде во бавшата и од надвор. После лани татко ми умре, па кога беше тој имаше многу галама. А сега нема никој овде, не живеат никој. Па ако живеат, не се живеат овде. Пред повеќе години председателот на местната заедница барал дислокација на затворот, но како одминувале годините без епилог, така попуштил и нивниот притисок. И каков е затвор, овој кој е, тие се слободни и можете и да влегат и по нашите куќи, кој знае. Маката на мештаните всушност е последица на опциите што ги дава законот. Казнено-поправните установи може да бидат од затворен, полуотворен и од отворен вид, како овој во Струшки Теферич. Објектот е поставен аголно, има 2 ката и шеталиште. Обколен е со зидови, а наместа со ограда. Забележливо е дека на само неколку простории на вториот кат има клима уреди. Објектот го обезбедуваат чувари, а животот на осудените лица се заснова на самодисциплина и лична одговорност. Контрола на нивното движење и работа вршат воспитувачи и инструктори, ни кажа директорот на затворот. А пред да го прашаме него, 360 степени 3 дена ги следеше случувањата околу објектот. Првиот ден се позициониравме во 16 и останавме до 21 часот. Попладнето почнаа да се прибираат осудениците, кои наспроти слободата преку ден, тука доаѓаат да преспијат. Користат сопствени возила, а од она што го видовме, повеќето се млади. Ноќта беше тивка, а и затворските моабети. Од вип личностите ни трага ни глас. Следниот ден во Теферич пристигнавме рано наутро, во 6:30. Дел од луѓето што вчера влегоа да преспијат, изутрината повторно излегоа затворот. За време на нашето 3-часовно присуство не се појавија ни Мјалков, ни Камчев, ниту Кичец. Во текот на денот забележавме дека дел од затворениците не го напуштаат објектот. Но и меѓу нив немаше ниту едно познато лице. Вечерта пак, освен горе-долу и за нас веќе препознатливите лица, затворската капија ја помина и еден поголем тепих. Но не и некој од вип станарите. Следното утро решивме да прашаме еден затвореник. Дали внатре сте ги виделе Сашо Мјалков, Порце Камчев? Да. Излегуваат, влегуваат? Не знам, јас гледам. А они? Овде нака си. Они се долу? Да. Посебно се или? Не, да. Во иста соба се они два? Не, за една соба, друга соба. А Сашо Мјалков? Да, Двајца. И они имаат цимери? Да. Со вас имаат комуникација? Не, ништо. Ама сте ги виделе? Да. А Киче и он е тука?
Овој осуденик не објасни и дека треба време за да се среди процедурата за денско излегување. Колку време треба да помисли? Директорот на затворот во Струга, Валјон Кјура, одбра писмено да одговори на нашите прашања. Тој вели, законот предвидува осудениците да можат да работат и надвор од установата, а единственото ограничување е тоа неделно да не надминува 40 часа. На прашањето за статусот на осуденикот Сашо Мјалков го добивме следниот одговор. Лицето за кое се интересирате не користи ниту повеќе, ниту помалку од поволностите што ги имаат и останатите во казнено-поправниот дом. Бидејќи законот не обврзува да се грижиме за личниот интегритет на осудениците и за нивната безбедност. Не би можел точно да ви наведам кој од нив кога излегува и кога се враќа во установата, но можам да ве уверам дека целосно се почитува куќниот ред во затворот. Ништо повеќе не разбравме и за бизнисменот Орце Камчев. Законот за извршување на санкции мене ме овластува да одлучувам за погодностите и обврските на осудените лица, нивниот третман и работен ангажман со цел ресоциализација и нивна понатамошна социјална интеграција во општествениот живот. Обврзан сум да се грижам за остварување на правата на осудените лица и се трудам максимално да ги реализирам обврските кои ги имам. Затоа, за ова лице, како и за кое било друго осудено лице за кое се интересирате, не би можел да ви дадам податок без негова согласност. Директорот вели дека одговорно може да тврди, оти привилегирани осуденици нема. Може да бидете спокојни дека се додека сум на оваа позиција, ќе инсистирам да се почитуваат обврските кои лицата ги имаат согласно законот за извршување на санкции, но од друга страна да не се нарушуваат и нивните права. Освен што треба да спијат под ист кров, заедничко за ВИП станарите е што се послужија со ист трик. Откако признаа вина и се спогодија со обвинителството, ги смени адресите на живеење од Скопје во Охрид, со што добија можност за извршување на затворските казни токму во Струшкиот затвор. Министерот за правда Никола Топанчевски веќе најави дека се размислува како да се стави крај на така наречениот затворски туризам. Би било добро издржувањето на казната да се врзи, да се поврзи, да се конектира со последните 2 години на живеалиште од пред извршување на кривичното дело. Формирана е работна група која треба да ги отстрани аномалиите во законот за извршување на санкциите. Ако се смени законот, осудената елита од другите градови нема да може да преноќува во Струшки Теферич. Но можно ли овој објект да се дислоцира, зашто им пречи на соседите? Директорот Валјон Кјура вели дека овдешните осуденици се од низок ризик, а дека и тој би сакал помодерен и пофункционален објект на друга локација. Но, како што вели, за тоа одлучуваат други инстанции, кои треба да проценат дали е тоа приоритет за државата во овој момент. До тогаш, продолжуваме. Сашо Мјалков е во Струшкиот затвор или барем треба да е таму откако се спогоди со обвинителството да одлежи 3 години, а ќе му бидат конфискувани и пари имот во вкупна вредност од 36 милиони евра. Деталната проверка на запленетиот имот што ја направи 360 степени откри дека на списокот се и станови под хипотека, како и дел од неизграден хотел проценет по пазарна вредност како да е готов. Зошто обвинителството се согласило да конфискува ваков имот, кој ја правил проценката, се дел од прашањата што Даниел Василев ги постави на обвинителката во предметот Империја Лиле Стефанова. На почетокот на летните одмори во првата половина на јули обвинителството за гонење организиран криминал и корупција објави дека постигнало спогодба со Сашо Мјалков за предметот Империја. Поранешниот шеф на тајната полиција призна вина за злосторничко здружување и противправно стекнување имот и доби релативно ниски 3 години затвор. Во исто време, државата му конфискува 6 милиони евра во пари и 30 милиони евра во имот. Затоа ќе загуби 25 станови и друг недвижен имот, кои ќе се слеат на сметка на државата за неговата спогодба. 360 степени провери и откри дека голем дел од конфискуваниот имот веќе е пренесен во собственост на државата, но меѓу одземеното има имоти под хипотеки кај банките, а и деловен простор кој, иако не е изграден, бил проценет по пазарна вредност. Зошто?
Ова видео од 2010 година беше првиот визуелен приказ со кој тогашната власт откри како ќе изгледа центарот на главниот град по завршување на проектот Скопје 2014. Во делот на плоштадот, во компјутерската анимација се појави хотел Мериот, па до него уште еден неименуван хотел, а десно од вториот хотел офицерскиот дом. 12 години подоцна на плоштадот навистина работи хотел Мериот. Хотелот до него почна да го гради грчкиот бизнисмен Кондоминас, па го презаде русинот Самсоненко, но се уште е далеку од завршена градба. На офицерскиот дом се става фасада. Всушност, единствената градба во која нема луѓе, било гости или работници, е неименуваниот хотел. Токму во овој објект, кој во моментов никој не го гради, се наоѓа дел од недвижниот имот на Сашо Мјалков, кој обвинителството, а и судот го ставија во спогодбата со екс-шефот на УБК. Мјалков го купил овој имот уште кога објектот бил на Кондоминас. Иако е во градба, во спогодбата со обвинителството имотот е проценет по пазарна вредност. Односно, 566 квадратни метри, за кои има само предбелешка за градба, обвинителството ги проценило на безмалку 1,7 милиони евра или 3000 евра за квадрат. Овој недограден имот, според имотниот лист, веќе е во државна сопственост. На само километар и половина воздушна линија на подножјето на Водно се наоѓа друг имот на Сашо Мјалков, што се најде на списокот за конфискација. Таму е неговиот дом, поточно живеалиштето пред да се пресели во Охрид, каде и понатаму има чувар и чуварска куќичка. Тој објект сепак не влезе во листата за одземање, бидејќи според обвинителството не можела да се изврши конфискација. Вредноста од близу 1 милион евра Мјалков го компензирал со пари. Но во непосредна близина се десетици други станови кои се дел од спогодбата меѓу Мјалков и обвинителството. Од катастарот ги обезбедивме имотните листови во кои пишува дека и тие имоти се впишани на име на државата, но и дека на некои станови има претходен товар. Например, становите со број 1, 2 и 5 во првиот влез од зградата со адреса Славејко Арсов број 148, кои обвинителството ги прифатило при спогодбата, имаат товар од 128.000 евра впишан во 2017 година. Во зградата со адреса Славејко Арсов 138, станот со број 6 во првиот влез и станот со број 5 во вториот влез, кои исто така ги има во спогодбата, имаат хипотека од 30.000 евра од 2018 година. Одземениот имот на Водно не е исклучок во однос на хипотеките. Напротив, под хипотека е и деловниот простор конфискуван со спогодбата за Мјалков, кој се наоѓа во центарот на Скопје спроти Зоил, каде беше сместена агенцијата за обезбедување СГС. Според имотните листови, овој имот е искористен за подигнување кредити од 1 милион евра. Не може да се знае колку од овие пари се вратени, а колку допрва треба да се враќаат. Освен апартмани и деловен простор, со спогодбата е конфискувано и земјиште, како и заеднички простории на повеќе локации низ државата. Конфискувани се парцели во вкупна површина од 18.477 квадратни метри покрај автопатот близу Гевгелија, на само неколку километри пред грчката граница. Мјалков имал дозвола тука да гради казино. Од обвинителството, земјиштето е проценето на 4,5 милиони евра или 243 евра за квадрат. На брегот на Охридското езеро, веднаш до вилата на председателот на државата, се наоѓа хотелот Парк, кој е изолиран од останатите угостителски објекти и хотели на крајбрежјето. Мјалков поседувал 2 апартмана во хотелот, едниот од 46, а другиот од 58 метри квадратни, заедно со помошни простории од вкупно 75 квадрати. На оваа катастарска парцела на Мјалков му е одземен и идеален дел од земјиштето под објектот, како и заеднички простории, односно ходници и скали. Сето ова во вредност од околу 370.000 евра. Зошто обвинителството конфискувало имоти под хипотеки? Зошто е конфискуван имот кој е во градба и за кој не се знае дали и кога ќе се заврши? Кој и кога ја правел проценката на вредноста? Предметната обвинителка Лиле Стефанова прифати пред камера да одговори на овие прашања. Првенствено, наспротив печатокот во јавноста, рече дека спогодбата во која Мјалков доби 3 години затвор нема никаква врска со имотот. Предмет на спогодување беше
казнат. Имотот за предмет на конфискација воопшто не беше предмет на спогодување. И во тие преговори постигнавме спогодба за 3-годишна казна затвор за кривично дело злосторничко здружување и кривичното дело противправно стекнување и прикривање имот од членот 359 од Кривичниот закон. Кога е во прашање имотот на Мијалков, да објасни Стефанова, тој е комплетно конфискуван. Попрецизно, конфискуван е целиот скриен имот што обвинителството го открило во империја, а со кој Мијалков се стекнал во периодот за кој е осуден. Конфискуван е имот стекнат на незаконит начин. Сашо Мијалков не бил безимотен кога дошол на позицијата директор на Управата за безбедност и контраразузнавање. Тој има и правни лица, има и друг имот. Предмет на конфискација беше имотот со кој се стекнал Сашо Мијалков во моментот, од моментот на стапување на функција до моментот на престанок на функцијата, стекнат во тој момент, не го пријавил, ниту кога го стекнал, ниту кога му престанала функцијата. Тој имот ги надминува неговите законски приходи и приходите на членовите на неговото семејство. Поради законска обврска да конфискуваат се што е стекнато на незаконски начин, вели обвинителката Стефанова, конфискувани се и имоти под хипотека и имоти што се во градба како тој на плоштадот. Од истите причини, вели Стефанова, не е важно на колку го процениле имотот кога веќе комплетно се запленува. Вредноста на имотот, изразена во пари, во време на замрзнувањето, зборуваме временото замрзнување, е една вредност. Која вредност ќе утврди агенцијата сега, откако пресудата ќе треба да ја спроведе, таа е вредноста која треба да имаме во предвид како вредност на одземениот имот од Сашо Мијалков. Јас се држев и се уште се држам и сметам дека е тоа правно исправно до тоа да го лоцирам и обезбедам имотот со кој се стекнал Сашо Мијалков. А вредноста на тој имот ќе ја покаже агенцијата кога ќе го процени, а потоа по одлука на влада ќе одлучат дали ќе го користат државата или ќе биде продаден. Истрагата за империја беше отворена во ноември 2018 година од тогашното специјално јавно обвинителство. Сашо Мијалков, Орце Камчев и уште 11 други лица беа осомничени за злосторничко здружување, перење пари и други кривични дела. Стефанова беше дел од СЈО и продолжи да работи на предметот откако сите истраги, но и сите обвинители добија трансфер во редовното обвинителство. Тој предмет произлезе од содржините на незаконски прислушуваните разговори и како таков започна како истрага не само против Камчев и против Мијалков, туку и против повеќе други лица. И морам да кажам дека во предметот, иако може би изгледаше поинаку во јавноста, централна фигура беше Сашо Мијалков. Кога Мијалков стапи на функција во 2006 година, пријавил дека поседува недвижен имот, накид, часовници и автомобили во вкупна вредност од 1,2 милиони евра. Кога поднесе оставка во 2015 година, пријавил имот од 1,5 милиони евра. Империја сепак откри дека имал најмалку 25 пати повреден имот стекнат нелегално. Интегралната верзија на разговорот на Даниел Василев со обвинителката Лиле Стефанова е достапна на нашата интернет страница 360stepeni.mk. Може да го погледнете. Продолжуваме понатаму. Ова што го гледаме и слушаме е химната на Германија во издадба на воениот оркестар на македонската армија при посетата на канцеларот Олаф Шолц на Скопје во јуни годинава. Со критиката дека турнејата на Шолц на Балканот не донела речиси ништо суштинско, германскиот весник Шпигел ја пофали изведбата на германската химна во Скопје како највпечатлив дел од целата тура. Тоа беше поводот за Михаил Милошевски да ги посети членовите на оркестарот на една од пробите и да разговара за текстот на Шпигел и за нивната работа. Победникот е воениот оркестар на Северна Македонија. Така германски Шпигел ја оцени балканската турнеја на канцеларот Олаф Шолц во јуни.
сугерирајќи дека најдоброто нешто од посетата на регионот било интонирањето на германската химна во Скопје. Оркестарот, кој според реномираниот весник направи германската химна да звучи моќно, работи во трошна барака во касарната Гоце Делчев во Скопје. Војниците од воениот оркестар 30 на години се на првата линија на фронтот при посети на странски државници, но и на прославите за македонските државни празници. Признанието од Шпигел за подполковникот и диригент на воениот оркестар Горан Илиевски е чест и вреднување на нивниот труд. Ние со огромно задоволство го примивме тој напис, го прочитавме и сепак ни е една валоризација на нашиот труд. Како припадници на воен оркестар сме почестени со таква објава. Инаку да кажам дека прв пат тоа се случува во историјата на воениот оркестар, на постоењето на воениот оркестар, да има таква објава во странски вестник. Германската не е единствената химна што припадниците на воениот оркестар речиси постојано ја вежбаат. За да не изгубат на континуитет, националните химни често им се на дневниот репертоар за вежбање. Никогаш не се знае кога ќе им стигне најава дека странска делегација треба да ја посети Северна Македонија. Мора да го одржиме нивото и едноставно нотите дадени од државата која пристигнува, мора да ги донесеме до најдобар можен степен. Значи се трудиме да го вложиме сето наше знаење и да го постигнеме максимумот од тие ноти што ни се поделени и донесени. Претходно поделените и донесени ноти, сепак, не се единствените по кои свири оркестарот. Покрај националните химни и воени маршеви, припадниците на воениот оркестар неретко знаат да отсвират и нешто од традиционалната фолк музика, но и од популарните поп песни. Во армискиот оркестар членуваат 47 мажи и само 2 жени. Мајора Нета Куртелова, 12 години, гордо ја носи армиската униформа и титулата прва флейтистка на воениот оркестар. Нашата работа е сврзана со протоколи. Исто така имаме и дел каде што можеме да се изразиме подобро уметнички и баш музички. Тоа се концертите каде што свириме различен тип на програми. Мене лично ми е најдобро кога свириме концерт со филмска музика, со такви работи позабавни, бидејќи протокол е химни, маршеви, тоа е секојдневие и кога имаме концерти, кога треба да свириме нешто што не е стандардно, тогаш мене ми е најсупер. Иако музиката им е првенствена задача, припадниците на оркестарот се и војници. Подлежат на истите психофизички тестови и вежби со оружје како и останатиот дел од армијата. Може да се стекнати со офицерски и подофицерски чинови, во зависност од степенот на нивната едукација. Си имаме неделни планови и програми и стрикно се придржуваме спрема нив. Имаме 3 до 4 часа музички програм, имаме физички проверки и според планот и програмата во одреден период од годината имаме обука за гаѓање неколку пати во годината. Комплетно со сите наши колеги од армијата ги имат обврските и ние исто ги практикуваме.
На репертоарот на армискиот оркестар има една главна numera за која секогаш треба да се подготвени. Химната на Република Северна Македонија. Повторно и повторно, македонската химна мора да биде доведена до перфекција, зашто и најчесто ја изведуваат, како на пример во петокот при посетата на италијанскиот претседател Серджо Матарела. Стигнавме до најавеното кратко интервју со шефот на делегацијата на Европската унија во Скопје Дейвид Гир. Северна Македонија ги започна пристапните преговори со ЕУ, но за да ја заокружи така наречената фаза за отворање, треба да ги вметне бугарите во уставот. Ова е една од точките за разговор на Владимир Мирчевски со евроамбасадорот, надоврзувајќи ја на тоа и иницијативата на ВМРО ДПМН за организирање референдум против договорот за добрососедство со Бугарија. Ambassador, screening process as the first phase of the accession negotiations starts in the coming days. Is there a clear picture what this process means in terms of time frame and outcome? Well, thanks, Vladimir, for this opportunity to talk to you. Let's just back up and look at what the negotiations, the accession negotiations, actually mean in themselves. As you know, in order to join the European Union, this country will have to undergo a comprehensive set of reforms. Everything from agriculture to trade, economy, jobs, rule of law, the fight against corruption. And that's in order to ensure that when you do join, the citizens have the same benefits that citizens within the European Union already enjoy. And also to ensure that you can compete within the European Union's, for example, its single market of 450 million people, on an equal footing. So it's really a comprehensive process of reform. So where are we now? The 19th of July, we were able to open negotiations. The very next day, the screening process was kicked off in Brussels. Since then, the government has put together its negotiating team. And in Brussels, we have moved the discussions among the member states to a working group which is specialized on accession negotiations. And in fact, next week they'll be coming here to meet with all of the interlocutors here. And next week, on the 15th, there will be launched the in detailed screening process in Brussels. So what you see is a momentum is beginning. What is the screening itself? Because this is the process, as your question, as you raise in your question. So screening is basically designed to look at all of the laws and practices that exist within the European Union and to see what needs to be done to bring the country up to those standards, to ensure that the laws are passed, implemented, and enforced for the reasons I just gave you. This process is now underway. Next week, we will go into some of the details and the first issues that will be raised, because as you know, in the negotiation process, issues are put together in themes, what we call clusters. The first will be the so-called fundamentals, which means the rule of law, the fight against corruption, public administration reform, and public finance management. So this whole process now is gathering steam and moving ahead. What about the time frame that we are talking about? Yes, about a time frame. I mean, you're talking about, it's difficult to say, it depends how intensive the engagement is, but you're talking over a year for this screening period. Mm-hmm. Accession talks have started, as you mentioned, but to finalize this so-called opening phase, there is a need for completion of the constitutional amendments to include the Bulgarians. From your European Union perspective, how much of this is feasible, having in mind the numbers in the parliament and ВМРО ДПМН's position? I mean, the first thing I would say, of course, this decision on the constitution
is a sovereign decision for the country to make, so it's up to the country. This said, I mean, the country already has a good record on inter-ethnic relations, some regard it as a model, and this constitutional change would further strengthen what you've already done. But I think, again, we need to step back a little bit and ask ourselves, what is the strategic goal that this country is trying to achieve? And we know that comes from pretty much across the political spectrum. The goal is accession to the European Union as soon as possible. And as I said, that requires enormous amount of investment and engagement. If that's the goal, if that's the strategic goal, and given, as you say, that in order to proceed, these constitutional changes need to be made, and that there is a commitment that already exists, one has to ask, what is the advantage of going down this road? Does this advance, does it indeed advance the European integration agenda? And I remember that when this issue of the constitutional change was first discussed, which was way back last year, there was not opposition from across the political spectrum. It was pretty silent on this particular question. But Vomaradopumana is now not just against constitutional changes, but also is initiating a referendum procedure against the Good Neighborly Relations Agreement with Bulgaria. What is your view on these latest developments? Because the opposition claims that this agreement with Bulgaria is the, I'm quoting, the basis for Bulgaria's nationalistic demands and source of all problems for Macedonia. Well, going back again to the strategic goal of the country, which is to join the European Union as soon as possible, in order to do so, it's going to require enormous efforts. The whole of government, the whole of the civil service, Parliament, including the opposition from across the political spectrum, civil society, business, citizens, everyone is going to have to be engaged in this process. Because what it's about improving living standards. It's about creating jobs, stopping the hemorrhage of young people leaving the country. It's about fighting corruption, strengthening the country, its democratic credentials, its rule of law. These are practical issues which bring real benefits. And so what I would say is it's important that the focus is here on this accession process, because the way is open, and now it's for the country to deliver on the different reforms. On the issue of good neighbourly relations, yes, you're absolutely right. Good neighbourly relations are an essential part of the accession process. And the European Union has said on a number of occasions that the implementation of the Treaty on Friendship with Bulgaria, as well as the Prespa Treaty, both of those need to be implemented in good faith by everyone. Any initiative which might constitute a backward step, hindering the country's path on the European integration path, really should be avoided. So let's focus on the key issue, which is the accession process itself. To go back on European Union territory, so to speak, why the Frontex agreement that is supposed to be translated in Macedonian language is still not signed? Because Bulgaria has accepted to remove its objections upon adoption of the General Affairs Council conclusions. Frontex, which you remember, is the EU's border and coast guard agency. And you're quite right. For some time now, the agreement establishing Frontex in the country has not advanced because of a disagreement on the reference to the Macedonian language. Well, and you're again right that following the agreement which resulted in the opening of negotiations in July, that difficulty is now resolved. There is in fact no delay. Over the summer, the technical negotiations resumed, and we're very much committed to ensuring that this agreement is cleared, signed off as soon as possible. And when it's published, it will be published in the 24 EU languages, as well as in the Macedonian language, all of these versions being treated as equally valid. European Union has invested significant funds supporting the development of the country, but it seems like that it's not well known and recognized by, I would say, a good portion of the citizens. How do you plan to rebuild the image of European Union in North Macedonia that has been additionally, I would say, damaged by political and public relations over the so-called French proposal? We have provided very substantial support for the country. In the last 20 years, it's in the region, a ballpark figure of about 2 billion euros. It's very significant. And I challenge you to go to almost any part of the country and not find significant EU support, whether it's from
agriculture, through water schemes, running through to the environment, education, rule of law. We can talk about that at great length. I mean, we do have quite a lot of material that shows there is significant understanding that the European Union is by far and away the largest donor to the country. But this said, we can always do much better. But I agree with you. The reputation of the European Union has been damaged as a result of the delays in opening negotiations. And me and my colleagues, and I know a number of my fellow ambassadors from EU member states, have been reaching out to people across the country, talking about their impressions, talking about their feelings, and listening. That's an important part. And I think what people need, the message we're getting, is what people need is reassurance. Reassurance that this process of accession is moving ahead and the country is really moving in the right direction. Reassurance that in the process of accession, the country will be judged on how it's doing on reforms and not on any other factors. And reassurance that if the country is not advancing on reforms or if there's backsliding, that we in the European Union, as well as others, are ready to speak out on those issues. So we will very much focus on that. As I've said throughout this interview, we're now developing a momentum. And despite the very difficult circumstances in which we are living, the COVID pandemic still not completely over, the war in Ukraine, the cost of living crisis, despite all of these difficulties, I think there is ground for optimism because as of July, we've finally managed to open negotiation. The country is on track to join the European Union. What we need to see now is everyone coming together, trying to heal the divisions, working together and focusing on this national project of joining the European Union as soon as possible. Thank you very much. Thank you. По интервјуто со евроамбасадорот Гир ќе одиме на уште еден блок реклами, а по нив е саботажата. Примордијалниот греф и неговото потекло се вистински предизвик дури и за вековната перцепција за улогата на Македонија на Балканот. Станува збор за вистинска недоумица од историски карактер, бидејќи некој таму смета дека не сме биле тоа во што сме биле уверени, туку некаков плод по потекло од Медитеранот. Според некои научници, забранетиот плод што ја зела Ева било токму смоквата, а не јаболко. Во таква ситуација со толку сериозен проблем раздорот се разбира останувано приматот го земаат агрономите, без оглед што и самите припаѓаат на хибридна структура, која е добиена без генетски инженеринг. Тие решаваат дека наместо да се бере, треба да се сече. Најдобро е да се удри по корените на затурените дрва, а не по отровните плодови кои ќе се исушат ако го снема коренот. Но останува да лебди прашањето за тоа каде и кој е коренот. Секој има свое толкување, ама едно без друго не бива, бидејќи продуктот е наменет за пазар, а на него никој не ги двои, туку ги гледаат во една практично симбиотична врска. Зборувајќи за нектарината во главите на повеќето луѓе, таа е неразделно поврзана со праската, исто како круша со јаболко, лубеница со диња, краставица со домат. Ова е природно бидејќи двете посочени плодови се слични едни на други, односно се чини дека имаат сличности, но сепак тие не се исти. Влакмисла, ова е мазната. И покрај тоа што многу наликуваат и се негувани во речиси исти услови во иста градина. Производителот има симпатии за собствена, ја смета таа што, без оглед на цената, веќе е продадена. Она што има оставено на тезгата, знаејќи дека е со мов и рапава, ја отфрла и не признавајќи ја за своја, постојано и наоѓа мани. Многу е, пак ќе повторам, лицемерно, тие што ја создадоа потребата да има ваков договор, да бидат сега главните рецензенти и критичари. Тензијата околу тоа дали ќе се кастри или ќе се вкрстува, кој и како ќе ги собере плодовите и по која цена, за тоа што е понудата, а каква е побарувачката, ќе треба да се изјасни народот.
Тој, што би рекол еден познат автор, е во право и кога греши, ма според законите на аритметиката, алгебрата и геометријата. Најважно од се е на еден простор да има народ. Доволно народ. Еве, математички, прецизно, како се викаше тоа? Ве прашувам, 1.870.000, 56% на тоа удрете и кажете ми дали ние имаме милион македонци во Македонија. Како мисли Христијан да обезбеди 940.000 луѓе да исклучат да гласат? И на крајот, за вечните дилеми меѓу кој и референдумската. 36-годишен штипјанец денес бил укасан од змија додека правел пауза. Ако при мал застој во работата касаат змии, што ли се случува кога таа треба да се доврши? Изборот изгледа дека е стеснет, ако воопшто и го има. Саботажата и сите содржини што ги видовте вечерва во оваа емисија се достапни на веб страницата 360stepeni.mk. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Останете на Алсат, следуваат вестите на македонски јазик. Утре во овој термин е емисијата 200, а новото издание на 360 степени е в петок во 22. Пријатно!